Патът до успехът е много по-лесен, кога учим от неуспешните и най-реномираните в нашия регион. Много да се стъгнуваме с опракса и клиничко знание, което ни се вредува ни целият свет. Медицината е местото, къде науката се среща с уметността, къде изтържуванието се запознава с креативността. За мене квалитетното образование е пасъчко ливнивата. Да бидеш доктор, значи да я работиш най-благородната работа на света. Да бидеш нечи херой, нечи я надеж за живота. Съвременната наставна програма, Erasmus Plus програмата и можността за летна пракса, но допълнително с изключителната професионалност и пракса на наставният кадър, успешно ме подготвя да излезам на пазарът на трудът и успешно да се справям с предизвиците на фармацевската пракса. Кога избирав факултет за себе, знаех дека сакам да учам во средина која ги обединува природните и хемиските науки, да учам од професори со врвно теоретско и практично искуство и да биде тоа наука која се развива прогресивно и паралелно со технологијата и да нуди интересна практична настава. Така знаев дека УГД е мојот избор, а фармација е мојата професија. Можеме да кажеме дека нашиот факултет се издвојува од останатите поради тоа што сме единствени организатори на Dental Summer School. Современо опремените амфитеатри и лаборатории, практичната и теоретска настава која изведуваат високопрофесионални тимови на професори и асистенти, потоа соработката која ние како студенти имаме со нив. Сето тоа не доведува да се стекнеме со висококвалитетни знаење и вештини кои ни се необходни за нашата идна професионална кариера.